Znači, posle nekoliko sati vozenja od Skopje, konečno pristignemo na kraj Struga, da go vide drugar mi Marko. Eto go drugar mi Marko. Kiko, ve. Čau. Албаки карме литерално само се стигнуто на карме. Е, Марче, работи тука парт-тайм. Парт-тайм мора да се работи. Да извади некоја пара за одморо. Швам. За одморо нешто. За одмор некоја парица да изставиме. Марче, тоа на YouTube го ставам уште утре, брат. YouTube? I love my country. Дали јас и одам и тоа е работата. Не да. Тоа е утре сварме шпиле и цел ден пука. Шта душе? Као... Чекай. Затова е заебанцијата I love this country. Кај си бе, Марче? Кај си бе, гастарбайтери? Ајде бе. Гастарбайтери? Е, гледамо ти и ти страдаш тука по... Го нема во Енглеска. Ич го нема. Ничко нема. Ајде ли правена мокцијата? Ајде. Марче, убаво чули таа скаричката, брат, таму. Само... Здраво, господин Кековски, овде гастарбайтер лук се продава, ти изгледа. Гастарбайтер лук. Струга, како Струга нема друга. Шо тражи он у Лондон, ја појма немам. Будава. И после, зашто Марче бил патриот, ќе биде? Вака една мала панорама да видиме Кико шо гледат во моментов, таа многу се воодушевуваат. И риби има многу добро. Многу убави риби има тук. Е, и после... Е, македонци, бе, тежок живот живеете, еј. После било лесно да се живеат. Тежок живот, тежок живот. Напорно е, ама ти знаеш... Ваков живот... Ако живо, диди. Зарно живо. Наздрави. Ова ќе оди на YouTube. Наздрави, нека вие, момци. Кико сакал риби да јади, па ќе морам вечерва да го носам на риби. Пиловец сам и риби. Сам да ви покажа пола македонка. И салатичка, и Александрија, да видиш како ја и Марче тука. Ако ние тука страдаме, в Охридо. Струга, леле, ако ме чуе дека рекох, Охрид ке ме заколе. Добре, той, ти си видим, ти